Секоја година расте бројот на бездомни лица во Скопје. Во моментов во Црвениот крст регистрирани се 180 бездомници. 40 од нив во зимскиот период се згрижени во прифатилиште каде има кревети. Сепак загрижувачки е тоа што за другите 140 нема место. Харија Медовски секојдневно доаѓа на шалтерот, зема храна и зборува со социолог. Веќе една година го продава весникот лице в лице и заработува 8000 денари месечно. Драгана Лазаревска, која работи на шалтерот за бездомници, апелира до властите да се отворат повеќе вакви места, затоа што тие не можат да ги сместат сите бездомни лица. Жален е фактот дека се повеќе и повеќе зазема пошироки размери ова социопатолошка појава. Добро е што постои ваков шилтер или ваква прифатилишта во градот Скопје. Апелирам до градските власти и до целата држава да се шири бројот на шилтери кои што би ги изгрижиле, затоа што капацитетот на Црвениот крст е таков како што е. Денеска Црвениот крст на бездомниците им подари пакети со хигиенски средства, облека и топол оброк. Чорбата е нивното најомилено јадење. Најчесто и најбарано, тоа е сепак и во договор со Црвениот крст, но и желба на овие лица да биде чорба, кога е некогаш е телешка, некоја е пилешка. И мислам дека го постигнавме ефектот кој што сакавме да го постигнеме. Денес е светскиот ден на бездомните лица. Во светот, според Обединетите нации, нивниот број е 100 милиони. Секој 70 граѓанин во светот во просек е бездомно лице. Во Македонија, само во Скопје, регистрирани се 180 бездомници.